Градоначалникот Митко Јанчев денеска продолжи со посетата на институциите од областа на образованието на децата, при што им подаруваше новогодишни пакетчиња. Денеска беше заедно со децата од Детската установа за згрижување на деца „Рада Поцева“ од Кавадарци, а истовремено беше меѓу децата од Дневниот центар за лица со посебни потреби. Посебно време од дневната агенда градоначалникот Митко Јанчев оделува за децата. Тоа го гледаме деновиве, меѓу нив е неколку часа, ги следи приредбите, разговара со нив и на крајот им подарува новогодишни пакетчиња. Таа негова активност, забележуваме, истовремено му прави задоволство, среќен е што може барем кратко да им посвети внимание на децата, истовремено да се одмори од дневните обврски, кои ги има премногу, што е очигледно, но истовремено и да го види нивото на згриженост на децата во образовните институции, денеска во градинките. Денеска Јанчев со соработниците од неговиот кабинет беше меѓу децата од централниот клон на детската градинка „Рада Поцева“ и со децата со посебни потреби, згрижени во дневниот центар. Најмладите со нивните воспитувачки негователки направиле одлична представа во „Рада Поцева“, посветена на Нова година и Дедо Мраз. Добро одиграна, со одлична глума и кореографија, интерактивна за возраста на децата, со пораки кои се универзално позитивни за нив. Заедно со оние што беа на сцената, пееа песнички, рецитираа или ги изговараа сценските реплики заедно. Една убава атмосфера, каква може да се создаде само со најмладите граѓани на Кавадарци. Градоначалникот на Кавадарци со задоволство ја следеше цела приредба. Исто така весело и новогодишно беше и со децата згрижени во Дневниот центар за лица со посебни потреби. Новогодишното пакетче ги израдува сите згрижени деца во овој центар и на крајот на градоначалникот му запеа новогодишна песна.